Македонија почнува интензивно подготовки за ратификација на Истанбулската конвенција или, како што гласи целото име, Конвенција на Совет на Европа за спречување и борба против насилство врз жените и семејното насилство. До крајот на годинава од страна на Министерството за труд и социјална политика ќе биде отворен Центар за заштита на жртви на сексуално насилство, а истовремено и во општите болници во Скопје, Куманово и во Тетово ќе бидат отворени пилот центри за првично згрижување и понатамошно упатување на жртвите на сексуалното насилство. Сите овие активности ќе бидат дел од проектот Подготовка за ратификација на Истанбулската конвенција, усвојување на подобри политики и пракси за елиминирање на насилството врз жените. За реализација на подготовките за ратификација на Истанбулската конвенција, финансиска помош во износ од 300.000 долари овозможува Програмата за развој на Обединетите нации, UNDP. Истанбулската конвенција претставува инструмент во меѓународното законодавство кој може да помогне во борбата за елиминирање на насилството врз жените. Истанбулската конвенција воспоставува силна практична база за превенција, заштита на жените, но и на девојчињата од насилство и прогон на насилниците. Овој документ има за цел да воспостави еднакви права помеѓу мажите и жените, со тоа што ќе се елиминира родовото базирано насилство.